Изминатите години, изминатиот период бевме силно посветени на реализација на проекти и мерки за отворање на нови детски градинки. Градинките кои што ги отворивме изминатите години, или вкупно 52 нови објекти, нови градинки, влијаа значително да се зголеми опфатот на деца од предучилишна возраст во детските градинки. Ако во 2006 година затекнавме состојба на опфат на децата од предучилишна возраст само на околу 9%, или пак на децата од 3 до 6 години опфат околу 12%, веќе денес ситуацијата е многу поинаква. Или имаме опфат на децата од предучилишна возраст од вкупно 12%, а на оние од 3 до 6 години на околу 40%. Токму овие постигнати резултати, реализираните проекти и мерки се наша гаранција и потврда дека она што го ветуваме ќе биде реализирано. Проектот, мегапроектот за реализација на 140 нови градинки во голем број на општини во Република Македонија ќе биде реализиран, бидејќи со овој проект се решава едно значајно прашање, еден децениски проблем, и целосно ќе се намалат листите на чекање за згрижување на децата од предучилишна возраст. Ќе биде решен проблемот на родителите, ќе биде создаден нов капацитет за згрижување на околу 18.000 деца. Со тоа капацитетот за згрижување на деца од предучилишна возраст ќе биде зголемен на околу 40% и ќе бидат инвестирани околу 25 милиони евра во изградба на овие 140 граѓани во сите општини во Република Македонија, со особен фокус на градските средини, на општините во градот Скопје, меѓутоа исто така и на руралните населени.